По повод светскиот ден од подигање на свеста од значењето на мините, но и деминирањето, разговараме со директорот на Центарот на управување со кризи, господинот Стојанче Ангелов, не дека тие се надлежни да се справуваат со нив, но тогму Центарот за управување со кризи е првата служба за било каков проблем во државата, каде што се јавуваат граѓаните, пријавуваат, а веднаш потоа се спроведува до останатите институции. Добро утро. Добро утро. Ви благодарам што сте заедно со мене. Малку ни е студено. Честа е моја. Но убаво ќе ни стартува овој понеделник по повод светскиот ден на мините, но и деминирањето, со оглед на вашата работа како директор на Центарот за управување со кризи, но и лично искуство. Колку имаме ние такви мини низ нашата територија? Најпрво би сакал да објаснам дека ние како Центар за управување со кризи го имаме секторот 112 во кој што ги примаме во овој момент поголем дел од повиците за итни состојби и на овој телефон понекогаш може да добиеме повик за пронајдена неексплодирана граната, мина, остаток од некои минати времиња и тука некаде ние понатаму ја пренесуваме таа информација и овде завршува нашата улога, конкретно деминирањето или отстранувањето на мини е во надлежност на Дирекцијата за заштита и спасување, при што тие или ги уништуват на лице место, доколку се работи за некое пусто место, овие неексплодирани убојни средства, или доколку е безбеден транспортот, ги подигаат, ги носат на безбедно место каде што истите се уништуват. Што се однесува до вашето прашање колку ги има, никој не може да одговори, но јас би рекол дека ги има многу, особено на местото каде што во Првата светска војна се протекал фронтот помеѓу двете големи воени сили, коалиции, блокови и за да имат граѓаните една поедноставна представа, би рекол од Дојран до Охрид, линијата од Дојранско езеро до Охридско езеро, која што при тоа минува преку планината Кожув, потоа планината Ниџе, на која што се наоѓа врвот кај Макчалан, каде што биле едни од најтешките борби, потоа планината Галичица, која што ги раздвојува Преспанското и Охридското езеро, а многу неексплодирани убојни средства од овој период имаме и во самото Охридско езеро. Добро, најкритичен регион може да кажеме дека е тој, токму тој? Па јас не би го нарекол како критичен регион, бидејќи ние во последните години немаме несакани експлозии во кои што некој е повреден или, не де Боже, некој е загинат. Ова ве прашам во контекст на тоа дека имаме многу планинари, во контекст на тоа ве прашам. Планинарите може да се чувствуваат безбедно, но доколку знаат дека на некои места има можност од поголема количина на вакви неексплодирани убојни средства, тие секако треба да се избегнуваат, но се работи за мини. Ние кога зборуваме мини, не мислиме само на оние противпешадиски мини кои што биле користени и се користеа во сите војни, вклучително и во последната војна во Македонија во 2001 година, за кои што оние кои што беа поставувани во 2001 година од страна на УЧК, мислам дека се целосно отстранети, иако никогаш не можеме да бидеме сигурни во 100%, но мински полиња беа исчистени. Кога зборувам за вакви средства, мислам и на многу гранати, артилериски гранати. За жал, некои од нив имат и хемиско полнење, кои што се користеле помеѓу завојуваните страни. При тоа на одредени места се наоѓале магацини, во одредени ровови имало полно вакви гранати, артилериски гранати, но и друг вид на убојни средства, кои што едноставно во одреден ров се трупале како залиха, но со завршувањето на војната тие останале таму, затрупани се од земја со текот на времето и тие многу тешко може да бидат активирани доколку некој газ е врзнив, односно можноста е многу мала. Ова смирува како податок. Ние немаме ниту еден планинар кој што активирал мина, но имаме еден друг проблем со кој што се соочивме ова лето, тоа се пожарите. Пожарите конкретно на планината Галичица, но и на било кое место каде што имаме затрупани, односно закопани вакви убојни средства, во одреден случај можат да ги активираат. Ова лето, безмалку секој ден, на потегот на планината Галичица се слушаа по неколку детонации, кои што беа пријавени од страна и на граничната полиција, но и на граѓани кои што живеат во близина на местото каде што се слушаа овие детонации. Значи, доколку мината се наоѓа блиску до површината, не е длабоко затрупана со текот на времето, и доколку над неа има малку појак пожар, оганот може да го активира барутното полнење, да го активира експлозивното полнење и да дојде до експлозија. Токму од тие причини ние не дадовме наредба за употреба на хеликоптер за гаснење на овој пожар, иако шансите се мали, сепак постоеше опасност некој од овие
мини или артилеријски гранати, други убојни средства да бидат активирани. Напоменувам дека поголем дел од нив ги немат оние иницијални полнења со кои што она иницијална заплака која што го активира полнењето, но оганот, односно високата температура може да ги активира. Исто сакам да повторам и доколку таа е згазната од човек, шансите да се активира се многу мали, но сепак постојат одредени мали шанси, но некој треба да е многу голем баксус, вака да кажам народно, така што сметам дека луѓето треба слободно да се движат по овие планини, бидејќи никој не знае каде се позициите. Правени се обиди за чистење, но се работи за големи површини, а планинските патеки по кои што планинарите се движат се безбедни, бидејќи овде поминале стотици илјадници планинари, па некои планинари поминале повеќе пати по тие патеки, без да имаме несакано активирање на било какво убојно средство. Добро, кога зборуваме за мините, народски кажано, колку може да биде опасна мината, вие може и од лично искуство да зборите тука и на колкаво растојание, слободно ќе ве прашам, може таа да биде опасна? Значи, ќе напоменам дека зборам токму како што вие рековте народски, да може да ме разберат вашите гледачи кои што немат многу допир со оваа проблематика, додека стручното елаборирање би имало сосем поинаков тек. Значи, мините и оние кои што се наменски, противпешадиски, противоклопни мини, но и овие би ги нарекол убојни средства кои што се заостанати гранати и рачни бомби и така натака можат да бидат доволно убиствени да убијат еден или повеќе луѓе или тешко да повредат еден или повеќе луѓе. Јас ќе се осврнам на неколку примери од 2001-та. Во 2001 година неколку бранители загинаа газејќи со оклопни возила на мини. При тоа понекој пат беа ставени така наречени сендвич мини, кога се стават две противоклопни мини кои што дават многу силна детонација. Во местноста Љуботински бачила загинаа неколку бранители, а неколку беа тешко повредени и осакатени токму од газење на вакви мини. Еден припадник на армијата во 99 година активира една така наречена противпешадиска одскочна распрскувачка мина, која што по активирањето лета над земјата и се активира, би рекол условно на половина метро, можеби метро над земјата, со што убојното полење на мината, составено од шрапнели, навлегува во целото тело. Конкретно на овој наш македонски херој Сашо Величковски од Куманово, во овој момент има најмалку 100 шрапнели во неговото тело, почнувајќи од главата, завршувајќи до прстите. Повеќе од 4 прсти му беа целусно или делумно скинати и целиот беше наполнет со шрапнели. Страшни се овие податоци што ги слушаме, колку можат тие да бидат опасни. Да ми дозволете да ве прекинам, доколку биде активирано убојно средство кое што се наоѓа во овие импровизирани магацини, односно во ров во кој што може би има стотина. Експлозијата на едно или неколку од нив може да ги активира сите кои што се затрупани во тој ров, тогаш експлозијата може да биде навистина многу голема, страшна, но пак ќе кажам се работи за пусти места, вакво активирање евентуално може да предизвика пожар, а кога има пожар луѓето обично не пешачат и не планинарат низ опожарени површини. Веднаш се наметнува прашањето по се ова што кажавте и од самата опасност од мините е многу често слушаме дека кога се копаат дупки за згради, кога се обработува некоја необработлива површина одамна заборавена, дека граѓаните често знаат да налетат на некоја мина одамна заборавена. Веднаш се поставува прашањето како да постапат, што да направат. Само ќе кажам еден пример. Пред неколку недели во Штипската слободна зона, индустријска зона, беа најдени најмалку една заостаната граната, не знаеме од која војна е, истата безбедно е одстранета, но насекаде низ Македонија може да се најдат вакви неексплодирани убиствени средства, затоа што насекаде се војувало и во Првата и во Втората светска војна. Од Втората светска војна најчесто се наоѓаат големи авионски бомби, кои што може да бидат многу опасни. Јас ќе ја потсетам јавноста дека пред неколку години во Битола беше најдена поголема количина на гранати, кои што беа одстранети, требаше подолго време да бидат одстранети. Но се случува луѓе копајќи темели за куќи, обработувајќи нива да најдат вакви неексплодирани. Во дворови од куќи и тоа сме сведоци. Во моментот кога граѓаните ќе забележат дека нешто метално има во земјата, тие не треба да се уверуваат дека тоа навистина е мина или неексплодирана граната, туку треба да се јават во новиот
телефонски број за итни случаеви 112 кој што се наоѓа во Центарот за управување со кризи, кој што после 10 годишни обиди успеавме да го ставиме во функција, на што посебно сме горди како Центар за управување со кризи, да се јават на бројот 112 и да пријават. Понатаму тоа е работа на нашите оперативци кои што ќе известат дирекцијата за заштита и спасување, која што има еден извореден тим за деминирање, но по потреба може да биде побарана и меѓународна помош, како што беше направено по завршувањето на војниот конфликт во 2001 година, кога и припадници и од НАТО и од Европската унија, но и некои босански, би рекол, специјалисти, лица од Босна, кои што имат богато искуство во деминирање, помагаат да бидат исчистени неколку мински полиња во Македонија, на кои што се одвиваа вооружените действија во таа крвава за нас 2001 година. Ви благодарам, господин Ангелов, што одвоивте време и утринава излеговте заедно со нас на терен за да објасним убаво за важноста и опасноста од мините, но и всушност каде да се јават граѓаните доколку, како што кажавме, било каква метална површина најдат, дали во нивниот двор, нива и како и да. Ние сме максимално отворени за јавноста. Центарот за управување со кризи одговора на секој повик, на било кој представник, на било кој медиум. Благодарам за можноста да зборувам во вашата емисија, но исто би сакал да укажам дека во Центарот постојат многу постручни луѓе од мене на оваа тема. Ова што јас го кажувам е народски, да можат вашите слушатели поедноставно да разберат, додека во една стручна елаборација имаме навистина и други изворедни стручни лица од оваа област. Ви благодарам.